Што за мене лично значи слободата? Па, биди постојат разни дефиниции за тоа што е слобода, не знам, филозофија се занимава со слобода, политиколози се занимава со слобода. Арно, ама во овој амбиент во кој што живееме моментално во Македонија, слобода е за мене да отидеш на кафе со пријателите или на пиво, да речеме едно, две или повеќе, не е важно, и да можеш слободно да дискутираш, да разговараш и отворено, гласно да критикуваш, да речеме и да разговараш за теми кои што реално те тиштат и те прават несреќен во една држава. Е тоа моментално го немаме во оваа земја, или мислам го немаме. Тоа е избор на секој поединец како тој ќе се однесе во рамките на еден систем или една држава. Меѓутоа, за мене е слобода јавно да излезеш на кафе и јавно и гласно да збораш за тоа што те мачи во една држава, кој политичар што ти изгрешил, како функционира системот во моментов и ако не функционира, како тоа да се поправи, исправи и доколку некој тоа го прави на погрешен начин да се тргне од функцијата или од власта која што, или од позицијата која што му е дадена. Слобода за мене е луѓе гласното зборување, гласно творење, критикување и слободно изразување на своите мисли, чувства и на кратко тоа бе. Колку музичарите и уметниците воопшто треба да жртвуваат за слободата? Па, жртвата кај нас е сведена на жртвување на, не знам сега колку конкретно колку од артистите кај нас, од музичарите или од, не мора да се музичари, може да се поети, писатели, слично, се решени да жртвуваат својата слобода за сметка, не својата слобода, туку да жртвуваат, да го жртвуваат своето конто на сметка на слободата која што треба да живеат и во творечки смисол и воопшто во смисол на живење, слободата на живењето, затоа што мислам дека во Македонија многу лесно и многу лесно се подкупуваат и се купуваат домашните артисти и нивното творештво со, не знам, мислам дека се купуваат со пари илјади евра или долари. Многу е лесно да купиш артист или музичар или поет или творец кој што се занимава со уметност во оваа земја со пар зелени банкноти и потоа да го ставиш во функција на она што тебе ти одговара како политичар, зборам сега, нели, за политичарите, затоа што мислам дека тие се оние кои што работат на таа агенда, тоа е да ја едноставно да ја откупиш уметноста во една држава. Многу малку имаме ангажирани артисти, многу малку ангажирани уметници, многу малку ангажирани музичари, оние кои што пред се треба да го дадат својот глас во таа насока и да бидат погласни, тоа се рок-н-рол артистите, се намерно некако бутнати на маргините, намерно барем имаме таков печаток во оваа држава не се финансираат и не се промовираат рок-н-рол артисти, бендови кои што се практично најгласните во оној и најкритични, го имаат оној најгласен крик кон власта и кон државниот апарат и сето она кое што е негативно во тој контекст и се бројат на прсти. За жал, а пред се ќе кажам затоа што се лесно подмитливи, подкупливи и за пар, нели, реков, илјади банкноти го продаваат својот газ многу лесно. Кажи ми за крај, која е твојата порака за караванот на слободата? Па мојата порака е многу едноставна и тоа е пораката која што јас практично и со мојот бенд и со Суперхикс и лично јас индивидуално ја пренесувам овие 20 и кусур години, тоа е луѓе, не се плашете пред се. Бидете слободни, слободно изразувајте ги своите мисли, ставови, желби, потреби, живејте го животот, не дозволувајте други да ви ги кројат плановите, други да ве ставаат во разноразни рамки, да ве ограничуваат во секој поглед и да ви едноставно да ви даваат дознање или да ви убедуваат дека тоа е правилен начин на живот. Животот треба сами да го живеете слободно, онака како што вие мислите, и бидете критични, слободни и уживајте го животот, не дозволувајте другите да ви го уништат. Толку од мене.